Здраво, другари, здраво, криптореволюция! Преживява, пръпа, паника, ау. Другари, кой успя да купи биткоин 30% от кафенцето, да смене 88 557. Сиди ги излъжа дека ќе лида надоле, па ставија, па ги собрава парите, брат. Тоа е. Да си у Македонија со 10 биткоини да имаш пристап на Binance дека можеш да продаваш чуда, брат, и да купуваш уживо, нон-стоп, купиш, продаваш. Много мислят Америката за напредна држава, на Джимини да ставиш 4 биткоини. Кејам која ти ги купи. На Coinbase дома АРС ќе дојдат да ги земат парите. 26% данок. 26%. То чудо имало друго изненадување. New Belgium СП 1554 проект. 6% алкохол. Surprising bright taste with a dry chocolate finish. Пазаври чоколада, вземам 90%. Че немам да рокна ово, не знам клумно ли. Не, гледай, брат, гледай. Чинчо вика подагъл. Коф агъл, брат? То трябва шо повише пена за устомала да няма експлозии, после киселина ме факял. Кокев няма да факя, брат. Гледаш цялото пена, брат. 5% само доли и това после пената се претваря у пиво. Ча, да пунеме. Ей! Няма да ми изтече сега тука на компютъра, брат. Трябва друго пиво да отварям за калденек. Не съм да направил грешка. Другари, хяпа дека съм бил. Я, брат, бе на плажата. Нищо не съм видал. Най-скоро. Много луги мислят дремам. И гледам, али, кой е успял да натоваря магарето, брат? На един приятел му викав тука, шо има пристъп до добра берза, поша, нели, балканеца на со амерички пас, шо му викам, брат, че продай на 125 000. Не, брат, викам, продай на 125 000, ки ти кажем кога да купиш нас. Ти шо не продаваш? Викам, моите са заключени, не може да ги отключи Свети Петър, брат, до 2035. Така са набутани, така са изонадени, никакъв пристъп нямам до нив. Заключени се, брат. За други планови там, за еднината. Нямам пристъп. Не съм тип, шо... У Македония ви кажав да направим от академията пари, ки покажа флип, трейд, ки се пробва. Ама тия са ставени там за по-големи цели. Тия не се пипат. И не съм комарджия. А иначе на такви шо, например, се задоволя от купен на колко му е. Он има на 3000, на 4000, на 6000, на 8000. Не се секявам на кой други цени. Има купувано на различни цени. Он има 8 биткоини. Значи един на 3000, другия му е сев купно измеги 4000, 5000, 6000. Трупани. Не верувам да е нещо минувал. Никош не е минувал спрема Cardano. Един биткоин смени спрема Ethereum. Беше на профит, сега не е. Не е за това, що па не ме слуша да го продаде. Али ке начека. Ке доти неговите 5 минути. Чекай бе. Леле, зашо бе чоколада, Даниеле, не вземаваме. Не съм тип, шо яде благо, брат, до тия количини, разбираш, да нон-стоп. Много луги мисля това, брат, пун фриждеро чоколада. Няма, къде мене фриждеро е мед, банани, овошие, чоколадо, се забравям, брат. Чеде? Ово мириш на пиво, бе. What the fuck? Чоколад, брат. Чоколад финиш. Dark ale, бре, видите, спайс.
Ово мирише на пиво, али оно другото, брат. Оно, знае само шо? Да измислят некако толкова баба мирише, шо го бе фърлил тамо, мравките го на идея, замислете си. Мравки, братче. Мравки, оно другото от шо миришеше много на кранбери и на чоколада и на ванила. Мравки, брат, пуно беше мравки. Я не знам тия мравки оваа шупа, брат, за то мравки тук пошо живеем у дивината. Мравки, брат, мед, една капка. Край. Край не сте видели, появуват се, маленки се, опасни, появуват се от тая количина, шо е чудно, ти никош мравка нема да видиш, брат. Ке капне мед или нещо храна, шо сакат. Брат, за 24 сата. Не за 24 сата, фактически за колко за 15 сата, 12 сата се появуват. Дење, ноки ли ке, зимо, лето ли ке, голяма мистерия си овие мравките тук. Че? What the fuck? Защо не е ладно, ово е един 554 ми е от цяло милено на New Belgium. Ово е више перфекция. Ово е църно пиво. Нито реже, нито горче, нито ти е чудно, тук права пиво. Брат, шо направи овие луѓе, бе, брат? Ово мора Македония се донесе. Дай там некој да види дали го има. Значи New Belgium, камерата дора много рефлектор удара. New Belgium проект 1554. Но то американците под лиценца го взимат, ама Belgian Collection. Брат, у Америка значи има Гинисо е катастрофа. Не дай Боже Гинис да пиеш. Македония беше умилено, трябва да дойдем да видим дали още е вкус. Тука, другари, бурия сме поръчували. Трябва да изториш. Това няма допена. Хайнекен у Америка, ако ми каже някой. Катастрофа. Катастрофа. Хайнекен и Гинис, това брат у Америка ще се произведа комплетно с извинение срани. Срани. Кой друго беше... забрав, кой друго беше уж едно, ще го пие в исто срани. Не ми тикнува. Али ово от сега ми е на листата. А другото, то се му забравям името, то не може го нямам да ви го снимам. Солоса е на таквото, каже го. Хани Потер пишуваше нещо така. Луги не сте пили такво нещо. Пиеш, мисли... Не знам да го опишем. Да те е мерак да го пиеш. Значи да те е мерак да го... Яко беше, 7 запрека 5, ако не се лажам, ама не може го няма. Модифи да се карам дори, брат, за пръв път, защото никой жото не се карал с някой от продавец. Уйдой в там и режером, викам, брат, дай бе, донесете го това пиво, бе, брат. Ама поради това пиво не се продава другите пива. Значи това стават ли го си да го купува само него? Не се кям, трябваше, мислям дека имам слика, трябва да го найда. Леле, брат, чекай, да ви. Интересна работа. И интересно, овие са се надминали самите себе с ово. Ово е веќе добро црно пиво. Иначе црно пиво си е пиво, не оние там светлите. Колко бе, 9 минути, бръмнам за пивото ли бе? Не ме се баве. Шо да направим, другари? Ама, кой е купил тука? Дури некој да продаваше куките или стано и да купише, бате парочка ще направиш. Да речеме 200,000 евро. Един другар вика, брат, да продава. Тъмън пофалив добро пиво. Ама гледай от 10 сада. Делено на 8,500 да речеме. 600. Колко малко изгледа 2 запрека 2. По 150 ли да го оставяме? 130,000 не е мала пара, брат. Тамън ки си върне куките назад и с уния другите ки живее. Ки живее како принц в Персия 3 години. Да речем. Органско, хай буджет, летување, зимување. Ама другаро вика, страме. Другар само ще изпущи животна шанса. А па 2030-2035 ке се кажеш още повеќе. Може ли да живее, има викендица, ама не слушат луѓето, брат, што да направи. Тоа е.
Аман бе Zcash бе, бро, what the fuck, бро. What the fuck. 18%. Брат, вчера го збрев. Значи, ово да земе да купува до сега, ќе направи повише пари од сите други, брат, колку литна. Имав го листата, планирав на сите понапред да го кажував, старите видеа на секој му кажував, луѓе, ово треба да си има портфолио. И шо направи американците преска, добро Славчо што ме подсети. Мале мод ви пиво треба да спиете. Нема зборови. Значи Славчо Преска добро што ме подсети, шо вика, се вика дека у Америка беа кажали дека ја забранат. И после кога ми се врна филму, а викам јас зашо не го следев више Zcash беа забранил. Кој ме удрил главата кога го прочитав коментаро, си викам what the fuck. Стварно ме луѓе, шо не, ама вие ние ден нема активни, сите браво, фала, алала тие јаки видеа, ама забравате сите бе брат. Zcash и Monero. Нели беа кажале американците дека ги тргат у берзата? Нели беа кажале дека секој што ќе го има портфолио ќе оде у затвор? А? Сеќава дали се дека се беме заеделе на таа тема? Еден дури нели збореше целиот Zcash ќе се го префрлам у Monero. Ле, тај брат тој е изгорел баги. Чеде Monero колку пари? Fucking shit. Чеде. Monero. Еј, нело 27%. What? Глеј, Monero е литнал 137%. Бати, гнасните створења, бати. Monero, Zcash, ќе ги забранеме, ќе одат луѓето у затвор, тие се премногу privacy, ово, оноа. FBI има tools да ги прате. 137%, тоа па никој не го виде. What? Тоа е all. Ја ми се велеле срце фудрки добив. Тука па нема ли за 2-3 месеци? 14.834. Да. Не бе. Не знам од пиото 4 да ми се виде. Па и мало е тука баги игра. Која година е ова? All time high 500. Max supply. Зашо не е max supply? Абе, на Binance го нема. What the fuck? Луѓе, дај видете на Binance. What? На Binance го нема, на Coinbase го нема. На Kraken го има. Kraken, брат, тие под ништо не се плашат. Луѓе, дај видете на Македонија, на Binance и туку Америка кој има на Coinbase, дали го е Monero ме интересира. Како брат што ово се напумпа 137%, не е много, ама не е малку. А го беа нели тргнали од берзите, нели ќе ги затвара, нели ќе не доваѓаат дома. И ја имав Monero на времето. Али ово, човече. Ова е голема мистерија. Тоа нешто чудно ќе се случува, другари. Zcash. Vehicle Uzbek Cyberpunk Technology just added another 80 million worth of Zcash to its treasury. Zcash has surged 15 times since the start of September. Брат, овие бракета, што са намислиле?
Знаев дека е јака технологија ово чудо. Да речеме за $100 купиш. Брат, ке вземам кафе, ке почнем пием. What? Само 0,14. По. По-добро да се купи Solana или Star Atlas, да. Не, другари, мога го изпущиме. Мислам, ја профитирав сега другите. Ако имате, чувајте, ако не знам што да кажам, ама джаве ке се тупеме вишто зи кеш. 4 години, мислам, најакиот проект, најакиот такво, и сега сите си го продадеа поради те овакви ненормални створења. Гледа, ова е ментални институции треба тука, брат. Ментални институции ние после купуваме, гледа, брат. Свиња, брат. Мрз го да работи. Чуде се какви проблеми да направи. Ментални институции треба, брат. Овие викат in the future. Кој in the future, бе, другаре, бе? Пишувате ми пораки. Кој Кина живее, брат, у иднината? Земете на место дојдете Грчка на одмор, идете малку место Турција, идете у Кина оваа година. Брат, ке видиш што ќе се случи. Случува се, више, другари. Ке видиш што ќе се случи кога? 2035 ми викат. Не, другари, случува се сега, по моменту Кина. Кај нас ке стигне може 2035. Мора да идеме тамо да видиме тоа чудо. Тие више, братче, се Star Trek, Star Wars играат. Бокс со роботи, брат. Исто како кокочени, брат. На особа, така се тепат. Шо? Оди беге тамо. Овај не може да го гледам, брат, комшијата. Гледај, братче, гледај, брат. Народо, братче, нема леп да јаде, овие гнасите, брат. На идеја па за идеја, брат. Со крадени пари, брат. Не е ништо постигнало у живот овај Бил Гейтс. Гнасто створени, гледа. Додуше не е негова лично, тоа е на ЦИА и он као да ме ке изиграва директори. Шо на керките не ја препиши? Гледај го вие тука, брат. Ке одеме напред, ке купуваме крипто. Овие тука дават возачки на 50.000 да деле возачки бајда на еријата. На 50.000 да деле, гледај го, брат. Да деле и возачки, не знае англиски, не знае да возе. Удари му бокса, му сум, гледај го, изгубен случај. Спик ташак. You ain't supposed to be driving them trucks like that. That's why this shit happened like this. Како можеш да го направиш ово сред бел ден, брат, не можеш да разберам. Како? Како можеш да пробиеш бариера, брат? Дават, замисли да даваш на 50.000 возачка без да не знаят англиски, значи ако не знаеш англиски, колко ќе положиш возачката за брат? И ги вработуват само и само да се однесе тоа другари ово, да се однесе каргото. Да, разбирам, оние движат економијата, но Америка има, братче, може да даде на сите балканци, брат. Нашите барем со љубов ќе возат, бе, брат. Абе македончето, бугар, србин, босанец, хрват, црногорец, словенец, со срце ќе вози и ќе пее, брат. Ќе пее и ќе возе, братче, ко знае дека ќе направи добра паричка и дека ќе му платат. И ќе научи и англиски, и културни ќе видат и све. Нема од нашите проблеми тука, брат. Нема. Такви два-тројца што се направиле собраќајка од страв, тоа на секој може да се случи.
Немат нашите. Кај нас проблема со камионџиите е самите газди колку пари плаќат од се болни у мозоку. Ама ако си работите за америчка компанија дека плаќат добро на тур или сами да си купите камион што ќе ви даде секоја банка, брат, за 25.000 може да земете глава на камион. Сега при колицата не знам колку точно, ама може 5-10 да речем, ајде, некоја стара. Сега лупам. Али за 40.000 добра, за 50.000 ќе земете добри, тоа ќе ви дадат кредит од ово. Само да возите. И на нашите не дават, бе, брат, ти знаат дека нашите после неколку години ќе имат 5-10 камиона, ќе успеат, ќе градат, овие и дават за тоа што ово не го интересира. Ово му дајмо да врте тука еден и шмркат и се другират, братчи, и пари да ги трошат на жени, оти тие не се видели по тие земји такви работи и за тоа и дават. Оти знае дека цел живот ќе му вози со еден камион. Нема да има прогрес, разбираш. На нашите за тоа не и дават, да знаете. Не и дават за тоа што нашите за неколку години ќе направат чудо од пари и све и ќе оде напред. И ќе однесе у Македонија пари. Овие ништо не носат, брат. Овие само прават штета, ово е троскот. Ша да кажам, брат. Денеска нешто сум изнервирано од уиде на плажата ме избуа ветерот така здравата. Абу Даби, Investments Council, ви си биткоин. Македонија, брат, ај вие Абу Даби знам дека видите, ама Македонија што е, брат, Македонија да зема да смена тоа злато за биткоин. Ко беше $3,000, брат. Замислете си фантазијата Македонија има сериозни резерви на злато. Замислете да ги сменише и да продаде на 125.000, ја па нека купат злато ако сакате. Пак ќе може да купат и повеќе количината од злато и плюс да си држи биткоин. Цел свет трупа биткоин, брат. Кај нас тие чистат Скопје, брат, народо, смее се, чистат го Скопје на тоа средот. Ало бе, луѓе, бе. Дај почнете да инвестирате, државата да копа биткоин, да инвестира, да мене злато и кеш да мене за биткоин, да трупат биткоин, етириум и кардано резерви. Цел свет труп. Нашите братчи, не знам. Нервирам се и шо? Тоа не знам зашо сум го лекнал сум го, ама не знам зашо сум го споделил. Али човече, ово е сериозна градба. Ово е еден од бункерите на Хитлер. Чек дека беше тоа. Гледат дебелината. Јака технологија се успеале да ископат, али тоа не е за оваа тема. Другари, што да кажам, Англија ве кажуваме пред граѓанска војна, гледај кои чуват, брат. Гледајте у Унгарија. Бегајте од Англија, другари. Че брато за зик ќе збори. It's just math and the priorities of the administration, and so I can see Bitcoin going up 10x from here to $1 million by 2028. Especially if we get a change in sort of the Fed and they come back on side and they do quantitative easing, they start cutting rates, and as you said, Powell's term ends in May 2026. Everyone believes that Kevin Warsh will be the next Fed governor, and he's gone on record basically saying the Fed is not independent. The Fed should do whatever the president want. Това 2028, ние сме 2026, да рече bull market, осежи да се промети. Значи 2027 трябва да почне страшна рецесија, драми, чуда. Да почне страшен bull market, да речеме. За алткоините барем. За биткоин не знам колко се одвива. 2027, ако ударат некоја пандемија, нешто уште да ударат за да не затворат дома. Кина треба да го заврши 2027, 2028, да речеме. Шестиот носач на авиони и да го нападне Тајван, да видиме дали ќе биде Блицкриг по теоријата на заговор или овие мирно ќе се предадат. Пошто или сега Трамп е председател, не е Бајден, или Хилари ако беше, тоа ќе беше крвава војна. Зашо 2028?
Нешто брато е смешал годините. Print the money, give more of it to the system to act as stimulus. And so I see an acceleration of money printing and fiscal дека ќе debasement принтат money, ќе in принтат, late ама 26 onwards, and that's probably when we get the sort of crazy runs in Bitcoin and other sort of fixed supply assets. Trump is going to spend more money, have a bigger deficit than Biden. It's just math. And the priorities of the administration. And so I can see Bitcoin going up 10x from here to $1 million. But брато нешто е змешал работите. ...2028 нема шанси. Да го играат сценариото 170.000 до 200.000 биткоин и да ги заебат сите што ќе го продават на 140.000 да речеме, фактички и после да падне само 90.000 и алткоините да ги потегли многу, ама зашо нема логика да отиде биткоин 2028, и измеѓу 2030 и 2035 вториот бул маркет требе, пошто луѓе планират после бул маркето, планират сериозна криза. По теоријата на заговор, планират сериозна криза и на Балкано, и у Европа, и у Англија, и у Америка. Треба да се дешават страшни работи. Гледате, приближува се комета, што уште не знаеме што е. Таа уште не е завршила драмата со неа. Така да, тука се живо си споремети, иако се е случувало порапред. Голема, сега моментално мозокот ми се боре со мислите, што би можеле да направат. Дај пишете у коментари што мислите, така едно сериозно текстче. Што мислите може да отиде 150 или 170. Ако отиде на 150.000, што мислите дека колку ќе падне? Ако отиде 170.000, што мислите колку ќе падне? Ако отиде 200.000, што мислите колку ќе падне? Колку ако отиде 200.000? Измеѓу 150 и 200.000, што мислите колку ќе отиде Ethereum? У коментари пишете, да видиме ваше мислење. Пишете колку мислите дека Cardano ќе отиде. Пишете колку мислите дека Solana, вие што читате од други работи, да видиме што мислите колку ќе отиде. Пишете колку ќе отиде Ripple. Пишете колку ќе отиде Zcash, што мислите. Пишете, брат, пишете коментари што мислите овие тука сите коини што сум ги онедел, која сума ќе иде, ама учете се колку биткоин ќе отиде и спрема биткоин што мислите. Тоа е многу битно да се научите. Например, ако биткоин 150.000 ќе отиде, зависи колку ќе биде Ethereum, Solana, Cardano, разбирате ли? Биткоин ако отиде 170-200.000, колку ќе отиде Ethereum, Solana, Cardano, Ripple, Stellar, да речеме, Chainlink, Algorand, Avalanche, Sui, Polkadot. Пишете што мислите, брат, ме интересира, да речем. После ово виш улаваме у новите води, у стило на техничка анализа. Ја зашо да кажав, гледа техничка анализа, гледа, што гледате, брат? Гледај што се испослучи. Овие комарджиите стават луди пари и Longsware Wipeout 459, значи гледаш 459 милиона, брат. 88.000. Јас сум бил на плажата, ништо не сум видел за нас. Тие луѓе, дај луѓе пишете да видиме што мислите. Ово нема, ово треба комплетно нова аналитика. Price is going to go up, it's going to get exponentially harder, and the price is going to go up exponentially higher, and we'll just keep buying. And at some point, you know, if we get to 5% of the supply, Bitcoin's probably going to be $1 million a coin, and if we get to 7.5% of the supply, Bitcoin will be 10 million a coin. And then if I'm lucky enough to grind to 10% of the supply, Bitcoin's going to be 50 million a coin, and someone will be whining that whatever, we have too much Bitcoin, but other people will have $400 trillion of wealth. You know, so our view is it's a ratchet, and we're just going to keep cranking on the ratchet, and there's massive leverage here, and I think everybody's winning if we do that. We'll just keep buying, right? The price is going to go up, it's going to get exponentially harder, and the price is going to go up exponentially higher, and we'll just keep buying, and at some point, you know. Значи, не кажуват години, туку 5%. Значи, тоа треба да го запомнеме. Значи, овие кога има да речеме 5%, 10%, 15%, што ќе се дешава со цената.
Другари, интересно ми е, ако 2026 бул маркето, значи измеѓу 2027 2028 ќе треба да се 10 многу страшни работи. Многу страшни работи. Нема да не остават тие копеленци така, као да имека роботизација, супер мет и млеко. Тие нема да не остават така, брат. Тие се решени да нема средна класа. И си стоят на плана. There's corporate credit, there's sovereign credit. I'm on a mission to commercialize digital credit. You know, if we become 5% of the market, it might take us 20 years. 20 years. Trillion. And by that time, the 300 trillion is 600 trillion. Yeah. And the 5%, is there's mortgage-backed credit, there's corporate credit, there's sovereign credit. I'm on a mission to commercialize digital credit. If we become 5% of the market, it might take us 20 years. Trillion. And by that time, the 300 trillion is 600 trillion. Yeah. And the 5%, is 30 trillion. And if we if we raise 30 trillion and buy 30 trillion of Bitcoin's going to be worth 300 trillion. Фак, брат, тие бројки не знае. Другари, да си ги пратите вашите деца да учат у Русија, ќе им бидете благодарни. Пратете си ги вашите деца да учат у Русија. Сите овие што се ставени туку во Америка, ништо нема да научат. Продадете куки, продадете бизнеси. Ако не си живеете околу Македонија, одете да живеете у Русија, ќе ми кажете фала. Русија ено си требат бизнеси, продавници и чуда. Продадете се живе од Америка. Не плаќајте такви марва чуда глупости. Не сакате да растете со... Ја не сум расист, али со индици ја не сакам да живеам, најискрено да кажам. Нула култура. Ниту за бакшиш, ниту за здраво, ниту за чао, ниту му бед да ти направи, ниту да се насмее, само да се скарат, само нешто да те... Уопште, брат. Индија си за Индија. Не се за Америка, најскоро. Не може да се интегрират 200 години да се раѓат ако сакат. Не можат, брат. Не можат, не. Тоа што го видов ја, тоа е моje мислење. Никош не би се дружил со нив и тоа е моje мислење, брат. Продавате се од тука и одете у Русија. Ние сме ортодокс христијани, и одете у Русија. Русија е, браче, мултиетничка. Русија е единствената држава дека муслимани, христијани, католици, будисти сите си живеат, брат, немаат никаков проблем. Јас имам пријатели руси, муслимани, брат, ја мислам дека најдобрите луѓе, едни од најдобрите луѓе што сум ги запознал во мојот живот. Значи, муслиман, израснат, роден у Русија, брат, тоа е врв на духовност. Царови, брат. Значи, и мобет да си направиш, и бизнис да водиш, и да научиш од нив, и школу, легенди, брат. Тоа е врв, значи врв. Најдобрите муслимани што сум ги запознал, дефинитивно другари од Русија. Царови, брат, царови. Ја најскрено ви кажам, ќе идам во Македонија, ама ја сакам да живеам во Русија, брат. Ја сакам да живеам во Русија, дека Америка и Европа одат више ово. Македонија нели ќе го правиме све, ама ја викам, јас сакам да идам во Русија да научам некои работи таму. Пошто тие луѓе тук што сум ги запознал од Русија што доаѓаат, брат, тоа е и ви викам и христијани, и муслимани, и католици, многу добри луѓе, брат. Друг левел, брат. Да те мерак да се дружиш. И сите се дружат меѓу нив. Не сум ги слушнал на работата ниту еднашка да се скарат нешто за религија, за политика или за Путин или за нешто, брат. Само се заебават и само јадат, брат. И добар мобет, разбираш, оно. Шо да направиме, бизнис, нешто, оно. Легенди, брат, легенди. Значи, пратете децата на Русија, ако неките живеете во Македонија, идете школувајте се и тоа е. Ке кажувате фала. Ово дека е. Кина, другари, станува, некој ќе рече страшно станува со ово што е нели digital ID, али најискрено ја го поддржувам. Значи, нема криминал, нема таков вид на корупција. Ако работиш, правиш пари, ако си како што требе, значи имаш све, заштитен си, оставаш државата
оде толку многу напред, не е како Македонија да плукаш да треба да плукаш, да се тепаш, да правиш протести и војни. Ако можат тие луѓе што сум ги видел кинези да успеат толку многу, значи може секој. Овие брат, ова е паразити што ги мрзе да работат, мрзи ги да учествуваат со заедницата и за тоа достигнат до тај левел. Ако ме прашате мене, јас сум за систем со камери, да, ќе ги злоупотребат, ќе ги имам, они и без тоа не шпионират. И без тоа не шпионират, и без тоа не прислушкуваат, и без тоа гледаат се живо, па тоа јавно да зашо би ми сметало. За сите водат, сите сте надгледувани од вештачката интелигенција и се живо ви прислушуваат и телефони и пораки, секој вид на комуникација, дома ме снимат, брат. Кажи го од телевизија, од све живо. Треба, братче, како кина тај систем. Само да не е да се чипувате. Само да не е чип. Тоа не ми се свија. Иначе гледате у Македонија, направат паркови и спокршат. Фрат ѓубре дека сакат. Се живо загадот. Ако има камери и ако има сериозни казни, ќе прават ли тоа? И ако има како што треба казничка. Да, искрено ви кажам, Кина, брат, многу иде напред. Да, плаќате цената, да, затворени во градови се, али може да отидеш да живееш на село. Да, и на селото има камери и све, али ево отворете да ги гледате топ 20 кинески села, тоа да те мрак да живееш. Ја на камерите уопште не би ни обрќал внимание. Значи може да оставиш дека сакаш, што сакаш, брат, нема да там дека оставиш телефон, пенкало, таму стои. Проценто на криминал, на такви глупости се дешават е многу мал. 0,00. За разлика тука е страшно, брат. Значи тука да излегнеш, ѓубрето да го фраш, можеш да избоде нека. Преска гејто го ставив отворен за типо што живее под мене доле, да не се мачи, нели знам дека оде на работа у 5 сато. Оставив го гејто отворен, вртам се одма еден со капулјачи се матка, па ако ме виде и збрка се. 5 секунди. Да отвориш, да го ставиш гејто, да улениш у гаражу, ќе улезе, у гаражу по тебе ќе улезе, брат. Тоа е паразити, брат, сатанистички тука. Кина, брат, кидам да истражам, дефинитивно. Мене ми се свија. Ово кажу. Брато, гледаш, Господ здраве да му дае, што не штите тука, засе да му прават, замисли си, погаѓа го фацата, преживело, успева да го убие напаѓачо. Нью-Йорк, братче. Само што стапна новиот граначалник, онај исламист. Господ здраве да дае, брат. Тука ни не прикажуват ни најмалку, тука војната е страшна со полицијата. Страшно, да. Полицијата се тука супер херои, брат. Супер херои. Да, има, нели, 10% да речем, има криминалци и све живо, нели, амали. 90% брат збореме за какво кажи го, за супер херои. Добро што е преживел, брато. Ово гнасното створење сатанистичко, брат. Гледај. Продадеја. Симнаја цената. Гледај колку е купил. Гледај колку се купиле, брат. Криво ми е за тие луѓе, брат, што се нови у крипто и се исплашат и продават и овие ги собират парите. Ово собирате го биткоин. И после биткоин ќе отиде 100 на 200.000 и овие никош нема да може да го држат и повеќето проблемо е наприле грешки. Никош нема се врнат у крипто. Ово што се случи со овај пат од 88, брат. Многу луѓе се исплашени сега, психолошка страф и си викат сега леле може не падне на 5, повеќе што правам овет. Брат, не толку вика 50.000 ќе падне. Ќе очекаме да падне на 50.000 и ќе го купиме. Никош нема да купат. Никош нема да купат на 50.000 повторно. Никогаш. Не помнете ми збор. Треба да се случи многу страшна работа. Многу да речеме, да однема интернет цела недела, нешто тај стил, нешто со Binance да се десе хак, да речеме, нешто треба страшно сериозно да се десе за да падне на таква сума. На неколку берзи да се случи нешто. Треба страшно нешто да се случи.
Аз се извинувам у крипто, у биткоин не се вика никога да има. Ако се десе нещо ептен, страшно. А не по теорията на заговор не очакувам да се случи нещо страшно. И тия луѓе за жал са изплашени сега и нема да големият крипто. Тие ги чекат, тие мислят дека е завършено и ги чекат да падне много, за тогава да улават. Така ќе сгрешат, наместо сега да купуват, може да направят профит. Тоест секој, знаете луѓе какво се прави? Купувате, трупате, со кажави, со пари, шо нели не ви требат, трупате и чекате, а ако не успеете да продадете, нема шо се не врате, чекате го следния бул маркет. Просек ви треба 2 бул маркета за да научите шо е какво е, за после дали да сакате да трейдате, да флипнете од еден коин на друг, да видите нели треба да ги споредувате цените. И гледайте често, поминувајте време да видите кој со кој коин спрема колку оде. Значи мобето е много луѓе изплашија. И од Кајгана беа многу добро напишале. Ја се реке Чинчук што ги беше пострел, на мен не ми излага. Многу добро беа подпишале. Кој продадеа новите, брат. Кој што што се вика ги натераме до лезат у крипто и гледаш што се случи и тие си исплашени веќе. Тие си исплашени за парите. Повеќето се продадели на загуба. Продаели на загуба и он се вика толку е крај. Нема како да ја помогнам освен тоа да какви гнасни стварени. Ово е брутални. Па да, оставете еден бул маркет, брат. Ама нема да ти остат, ова е паразити. Ово е много ми е криво за тия луѓе што продава. Ну, сейчас вот мы говорим про китайских специалистов. Че блокнат ова Russia Today. Шо е Chinese experts say it's now possible a person will live to 150. Брат, ке баба му село да живее по 140 години. 150 години. Да, ама тоа само за елитата ќе е достапно. И за тие што ќе се преселат на село. Понапред се живеале многу, али со новата технологија мислам дека на 90 години ги изгледате како на 40. Како на 40 ги изгледате, пошто медицината е отидена толку напред, само не знам дали ќе го пуштат, пошто да бидеме реални, што викаше тај еден сатанист, вика, зашо вика джави го кратеме живото, вика, место кој може да ни плаќат, вика до, да речеме, до 110 години, вика данок. Значи они гледа зашо ќе дават до 150 години 200 да се живее. Не дека вие да живеете нешто срекно. Туку вика, брат, ние наместо да ги наплаќаме данок, вика, живеат до 62 и умрат, вика, ние вика до 150, вика, замислете се. Тоа е дупло. Значи гледа како мислат. Значи, ќе дава технологијата за данок да плаќате. Разбирате ли? Не за нешто дека откриете технологијата и бенефит, роботите ќе работат, ние да уживаме, брат. Кој ќе вика некој, брат, чекај, брат, каква е економија ќе развиеме, ако роботите работат, вика ние што ќе правиме. Ало, брат, ќе истражуваме. Планетата не е истражена ништо. Ќе истражуваме океани, ќе истражуваме животни, ќе истражуваме разни лекарства, ќе истражуваме историјата, треба да откопаме. Што откриено, другари, ништо. Кој ќе ми рече такви некој, брат, што имаме да истражуваме, као чини што он решил пирамидите како се изградени. На тај ден, вика ние што ќе правиме, вика, брат. Викам, брат, знаеш ли пирамидите? Што ме мене интересира? Од такви паразити не може да подкараме. Како може да не те интересира, брат? Значи, Птоломеите 300 години, 350, колку години се владеале ово. Дека е таа историја. Како беа овие генералите на Александар Македонски што се бориле толку години? Дај да видиме дека се тие борби, што е, како е. Да видиме македонците дека потекнуваат. 50.000 години уназад имаме да истражуваме. 50.000 години. Балканскиот полуостров треба, знаете ли какви тврдини има закопани? Подземје и надземје. Не може да си сфантазирате. Че кога го откопаме тоа, кога го истражиме, кој ќе ми рече, што ќе правиме? Брат, многу ми е Елон Маск е направил 5 милиарди роботи со Кина, брат. Абе, брати, 10 милиарди направи. Треба да направи тие да заменат работната рака, да произведат ние да истражуваме и духовно да достигнеме тај левел. Ама тие гнасите сатанистички нема планираат тоа, другари. Тие не планираат. Тие планираат да не затворат од такви смарт сити и да не затворат од такви паметни градови
И фактички ќе ни дават токен, Universal Income, и строго ќе не контролират што ќе правиш, какво ќе правиш. Значи пак ќе не држат така. Разбирате ли? Само може да те приклучат на кабело, VR и там да стоят у тај свет. Ни жив, ни мртов, разбираш. Додо си, јас сум геймер, брат, ја. Нели, сам друг стил, ама вие што ќе правите? Нема дојдете у Хрватска, туку на VR ќе вратите за Хрватска и за омилената ви Грчка там, нашата, окупирана. Егејска Македонија. Ништо не гледам, брат, напредок од човештвото со тие роботи. Ништо. Никаков напредок. Само лажат. Кам да заменија опасните, ово, кажи го. Што не пратија роботи у нуклеарната централа да видиме, да изчистат, да средат, да направат, да истражат? Зашо? Зашо еве не пратија да видиме? Значи, не ги интересира. Не ги интересира да ги земат тие работни позиции што луѓето се инвестирале и нивните фамилии 4 години за да завршат факултет. Зимат ќе иземат работа до 2035 на сите тие што они ги лажат да завршат факултет. Јас зашо викам тоа факултето е, од кога сам викал таа книжка, ништо не вреде. 2300, 2035 ќе сванете и на тие од преходно што имате дека нема да ви вреде. Ќе ви затворат дома, другари. Продавајте у градовите што имате, бегајте на село. Американците више го прават тоа. Американците, ја лично имам достава правено. 200 пати ако треба ќе ги повторам. Лично имам достава правено. Селат се од они си имат оти многу пари имат. Си имат тука, нели у градовите, вршат се бизнисо, али бункерите и тоа и се на село, другари. Девид Бекам кокошки почнал да одгледат и гледам тие там фудбал што стојат му се смеат. Тие не може да разберат. Уфаца и кажу, милиардер ако не, колку пари има тај? Не се разбирам на тие фудбалерите. Пишете кој знае. Сигурно е мултимилионер, така ли? Минимум. Кокошки и фарма одеднаш како интересира. Зашо? Па ти нема доверба што се произведува. Луѓе, Македонија е плодна земја, плодна почва, трупате си крипто, ставате си за staking rewards и си градете off-grid. Разбирате ли? Ке си играеме игри, ке живееме staking rewards, ке направиме на крипто заедница, крипто академија, меѓунаски си купуваме, кој ќе продава квалитетно бујрум, кој нема да продава fuck off, не ни треба у криптоакадемијата и ако сакат дупло тројно 10 долари да дава, нели ти бива, братче, чао, нема ти у нашата заедница што да продаваш. Треба, другари, да се пазиме од овие. Овие не ни мислат на добро, брат. Гледаш Путин. Chinese експерт вика дека една личност може да живее до 150 години. Путин шо му вика на баба? Не е битно колко ќе живееш тука, како ќе живееш. Што сака да каже, брат? Шо ти ќе живееш 150 години у град затворен? Гледај транслейт мојо кој е. Шо ти ќе живееш ти до 150 години затворен у градо на VR и на Елон Маск на кабело и шо? Ни жив, ни ме трепни, Брат, замисли на село. Кокошки, овци, животни. Знаеш колко ќе живеете? 300 години ќе живеете, брат, со обкружени со животни. Движи се, брат. Одгледуваш животно, даваш љубов, оно ти дава љубов. Децата денеска и носат у зоолошка градина. Брат, ти селото може да направи зоолошка градина. Лаови ли ќе да гледа? Какви лаови не ги гледа на VR? Домашните животни, брат. Тие богаташи тука, милиардерите чуват животни. Милиардерите у Джерси и Нью-Йорк, там по планините по селото чуват животни. Јако идов, ја викам, what the fuck. Шо ово? И најинтересно тука е конј да чуват. Викам, конј? Тоа чудо сум го живал 200 пати по-паметно од кучето. Брат, вика, ново може да научиш од него. Викам, брат, што збориш ти, ја немам ја се на хранам, не па ово. Вика, напри си у Македонија, вика, кажи го, вика, напри си, вика, за животни да чуваш, конј, вика, магаре, земе, вика, да видиш, вика, шо ќе научиш? Викам, брат, багаташите, тоа пред 11 години, викам, вика, тралала мозоко, брат, шо ќе научам од коњи од магаре, брат, ви другирате ли се, брат, тие богаташите измрдани. Почнав да истражувам за интелигенцијата на коњите и на магарењите, бев шокиран пред 11 години. Шокиран. На Александар Македонски коњо го е спасувал неколку пати у војна, у битки, брат.
У војни и битки го е спасувал. Замисли се, брат, и изградил е 10 градови Букифол, што ние ден денеска не знаеме дека се. Замислете си го, тоа чудо, брат. И тука да што сум правил со богаташ момент, вика, тоа е вика страшна работа. И многу опасно, вика, ако помте, вика, ако кажи го, ако вика си лош спрема него, вика, со сигурност вика нема да го забравя. Ама мобето шо е? Мобето е треба да измислиме систем на село, крипто, гейминг и да сме off-grid. Значи, едино криптото може тоа да го дозволи да може да истражуваш и да имаш и животни, и фарми, све. Ништо друго, другари. Крипто и тај stacking rewards што треба да го научиме. Кои коини да ги држиме на stacking rewards. Додека народот, брат, до 2035 треба да упадне 100% у крипто, а сега се да речеме 7%, ние треба да научиме кои коини ќе ги држиме и да живееме од stacking rewards. Тоа е мисијата да го научам македонецот. И брат од булмаркетот да купиме магарешко млеко, брат, тука тие богаташите се утепаа купувајќи 1000 евро кило. Чудо лечило, брат. Джокович, најдобар тенисер бил, брато пие 1 тон. Замисли, брат, смееме се на луѓето од Швейцарија, дека беше дел Македонија, магаринен ги чувал. Знаеш какви коментари му пишува? Утепува го од забавање. Кој искара првото производство 1000 евро кило, гък-мък. Клеопатра не се бањало у магарешко млеко. Клеопатра се бањало козјо млеко. Требаше да има много як филм за Клеопатра. Гал Дот требаше да глуми оваа израелката и чу на работа уште го нема филм. Тај филм требаше да биде топ of the топ, да каже дека е македонка и нема го филм уште. Што е доста интересно, ако некој има инфо да пише. Мобето, другари, да не ја тупам е, значи, off-grid, да научиме со тие животни и да научиме од нив, кој треба да бидеш подобар човек, колку ти звучи чудно. Сакам да научиме да живееме од stacking rewards, да живееме од продажбата, како да купиме шо повеќе назад коини, да најдеме гейминг, дома да си, брачи, дома да си на топло ладничко и да правиме токени, само и само да не сме у градовите со тие гнасти створенија таму, да го делиме гадниот воздух. Тоа ми е желбата. Гледате. Газата на Кардано гледаше дека 2026 крајо 250.000 биткоин. Милиардер. Yeah, just this year was a little lackluster, but overall I'm still very optimistic in the next 12 months. I think we'll clear most of this downside the next 2 quarters, and we'll be back up to $250,000 Bitcoin by the end of 2026. Okay, so 2 quarters you think it's going to take. Ова е па вика крајот на 2026. Што знае он, брат? Овде е bull market. Крајот на 2026 вика. Што една година да ги терат страпливост да издржат овие сите што имат. Тие нема да може да издржат. Само елитата ќе го изнакупи. Гледа ли што планират? Сите знаеја дека биткоин, bull market, сите накупија, цела година ќе ги дупчат, да видат дали ќе издржат, нема да издржат 90% и гледа ли која игра играат. Зикеш 4 години другари го држаа од дупката. Well, I mean, it's a very different kind of bull market than the last 3 times that we had the 4-year cycle. Different. I mean, the last 3 times it was retail-led, most notably in 2021, where everything reached an all-time high. But this time around, you have BlackRock and Goldman Sachs and Morgan Stanley and the U.S. government all coming in. And really, there's a big transition where a lot of assets that are in the crypto space are real-world assets. I mean, if you take a look at the growth of verticals like stablecoins, for example, we're over 250 billion issued, and it's going to be over $1 trillion by 2030, and it's kind of a soft dollarization of the developing world. And there's a lot of estimates that by 2030 to 2035, there's going to be about $10 trillion worth of equities and other assets, traditional assets, in the cryptocurrency space. So when you have large institutions, nation states like the United States, and a huge growth of the user base from about 550 million to 1 billion, the fundamentals are just sound. There's no way for these markets to stay depressed forever. They're just reflecting the current macro environment. Charles, it's a fascinating conversation. I am genuinely coming at this as a layman. I understand very little about crypto. But one thing I'll take
on faith that it's going to go back up to 250,000. I personally haven't got a clue. But do we need 18,000 different types of coin? This is my point. Okay? No. Bitcoin, get it. Ethereum, get it. Solana, get it. Doge, whatever. But 18,000, Charles? Well, yeah, you got a lot of websites too. So anytime you have an emerging technology, there's 1,000 flowers that bloom, and not all those flowers survive the winter. There's always explosion and then a Cambrian extinction of companies, and then there's going to be a consolidation to a collection of dominant standards. The challenge is that we're just moving very quickly, and you're not talking about one technology class. When you look at crypto, it's not just a financial asset. You're also talking about protocols to run social networks and artificial intelligence and supply chains and medical records. So it's kind of a rewiring of the back end of society. And the real value proposition is global trade. This is the only technology we have when China and Russia and the United States aren't getting along, where we can still do global business and have some fair rules that don't change every 15 minutes. I mean, I'm old enough to remember when we didn't worry about tariffs anymore, and now we do. And I was old enough to remember when we had transnational groups that actually had teeth, but now we have great powers conflict like the old Soviet days again. So you need a safe commercial space, and that's what the cryptocurrency space is providing. And innovation is going to create a tremendous amount of competition. But remember, you're talking about 8 billion people playing in this space, not just a single state or a single standard. Sure. So overall, I think we're growing at the right rate. If you look year by year, we gain more people, we gain more capital. In the last 15 years, we've gone from pretty much nothing to a multi-trillion-dollar market. And there's no other technology class that's had the opportunity to grow this quickly relative to where it's at the market. Другари, трупайте биткоин, трупайте Ethereum, трупайте Cardano, трупайте Ripple, трупайте Solana. Ки ми кажете фала 2035. Saudi Arabia announces they are mining Bitcoin. Тия копат отдавна, само се правят луди. Bitcoin ATM е много разочара, много е скапо да купуваш, много е комплицирано там да правиш. Не ми се сви. Гледай, брат. Гледай. Че да не блокират заради музиката. Гледай, брат. Гангстери, брат. Собират се и крадат от колите. Гледай. Гледай, брат. И после ќе го сгазат и ќе те затворат. И ти ги живееш у Америка. Совие ли ги живееш у Америка, брат? Гледай. Чуди се шо да украде, брат. Абе, бегата. Не, ова е поштата у Америка и на нас не ли да кажа, беме разбили поштата. 2 недели нямаше дека да си вземе поштата. Поштата, брат, ще доваja да ти я крадат. Ставил камера, полицията не е текнала камера да става. Няма полиция в ствари. Поштата доваja. Не. He says San Jose police agreed to patrol the area, and so far this month, his camera has detected nothing. But the master keys are still out there. What does that say all across the country? Think of all the apartment buildings like New York. None of them are safe anymore. To replace the keys. The postal inspector said officials stay quiet about any lock changes to prevent tipping off thieves. Не, имат ги ключовите от почтите ни с цяла Америка. Какво, брат, ги имат ключовите? И сега зови е скапо да ги сменат и нека крадат. И ки ти стигне кредитна дебитна картичка, ки ти я соберат цялата. За то улават. Ки ти активират и ки ти ги соберат парите. Гледай, брат. Ки живееш тук, ки идеш на работа, всекој ден се тепат по улицата, протести, покачки, тепани. Секој ден, брат. Секој ден. Тук едно време не можеш да имаме до пронајцата, брат. Бай. Cardano не съм постирал. Не съм постирал за Cardano, брат. Бай. Шо зборите? До вчера, брат, много постирах за Cardano, сър не съм постирал за Cardano. Те за Cardano. Мъртов чейн бил. Брат. Стекинг реворд да знаеш шо е. Daedalus Wallet да знаеш шо е. Само луѓе не им пишуваат да пораке Daedalus. Daedalus Wallet се става после bull market. Чистото ли, брата? Cardano не мала, брат.
140 илегални имигранти. Пази, то опасни криминалци, брат. Улезени нелегално тук при границата. Опасни 140, брат. Той е цяла банда, брат. Той е цяла банда, брат. 140 опасни, брат. Алал да му на Трам, братче. Алал на му. Шо брамлава, ава по кога съм изподелил. Гледай. Само ще изчисти Трам све, победи овай новия граначалник, че да не ме блокира заради музиката, победи новия граначалник и пак ги върна назад на улицата. Значи, овие продавниците имат плакет бизнесите данък, овие с окрадена роба може да продавате на Нью Йорк. Гледай, брат, на Шоличево, брат, туристическо место, брат. Гледай. Крадена роба, брат. Бегай там, брат, то Нью Йорк е страшна работа, брат. Sure, in El Salvador, people can Bitcoin price. In fact, they focus on spending, saving and earning in Bitcoin. Па, към Македония да беше толкова напредна така. Шо? Да, убиват го, затова ще се молил, замисли си. Страшна работа, брат. Ти тук е страшно да си бел и християнин в Америката. Страшно е, брат, страшно е да си бел и християнин. Убивате колко кучите убиват, брат. Киеш до бизнеската, като убият, киеш до работа, като тепат. И кой живот, кой дни на кия градещи. Процент ке бидеш от тея доки изроди, брат. Ово не е муслиман. Ово е сатанист, брат. Ово е с изперен мозък. У Русия муслимани, християни, католици, будисти заедно живеят, брат. Нема никакъв проблем. У главната война против сатаната, против тази ще дойде муслимани, християни, католици, будисти, атеисти, сите заедно ке се борим против злото. Ово не е муслиман. Ово е болен човек у мозъка, брат. Ама заради оваков американците мразят муслиманите. Това ми се свиги барем Америка. Ако се дигне народо и ако се появи на социалните мрежи, маме тук и го ебат. Уидела да тражи у Америка, брат. Уидела да просе храна да й дава. Тай ви казва, защо ти давам храна, разбираш. Не е то само Македония така да мислите. Еви тук има такви някакви луги мислят дека имат голема власт. Уидела и дай да ядам от това. Чекай, колко ядаш, брат. И от инспекторка нещо си мисли. Безплатна храна. Защо ти дава безплатна храна? Овие дават лугито, всеко често, овие дават на бездомниците безплатна храна. Дават, помагат, аз съм лично видел. Дават лугито. На нея не е давало свиня гуде дебело, не апнало, а добра плата взима и гледа човек шо направи. Ама, welcome in Америка. Братче, различен стейт, различен народ, соберат се поддръжка за заедницата. Ово не е у Македония, ки му дарат пломба там на чесен некой или ки го рекетират или нещо и ки го затворят и народа не излава на улицата от него. Не, народът тук излава, гледай. Дека беше. Гледай поддръжка Одма поддръжка, брат, на тай тип. И сите да му купат да ядат от него. Това е якото у Америка. Защото тук да има доволна полиция, да има добра политика, во може да би перфектна земя, брат. Перфектна земя. Ама те такви сатанисти ще се разпоредени на отредени места, на отредени позиции и пущат такви бездомници, криминалци и чуда и овакви гнаси вработуват. За това сме на тай левел дека сме тук. Иначе Америка може да биде перфектно место за живеење, луѓе. Ресурси колко сакаш, увоз, извоз, чуда, ама те такви сатанисти како Байден, Хилари Клинтон, Обама, што Трамп не ги стави уште у затвор, те за тоа не им се живее тука, брат. Сега да вземе да ги ставя Барак Обама, Хилари Клинтон, Байден, кој беа други, да ги ставя у затвор, брат, јас се враќам, ке имам Америчка, да сега рече, молам ми се дете ми пасош, јас сакам да живеам у Америка. Сега дека тие не се у затвор, брат, и полиция да се вработе у доволен број. Сериозно на FBI да му се даде, да речеме, по-добра технологија и американци да бидат ставени на позиции кои што ги разбират проблемите. Воени луѓе, брат, треба. Не можеш ти у Америка да ставиш обични луѓе. Воени луѓе треба да бидат ставени на клучни позиции, брат. Таа е друг тип на дисциплина. Сега од тога ја не си живее на Америка. Гледај го, брат, гледај. Не, ке одеш на работа и гледай.
Трябва да спаднеш да му скапеш главата му, зависи нели кой ден. Лоу Тексас замес, що най-редко нели овакви да речеме будали живеят там. И ти одеш на работа, да речеме дете си вземал от градинка или не ти е дено и гледате овакви брат. Ки излезеш, ке му скапеш главата, трябва да го лежиш после. Няма що да прави, и TikTok и тук нещо се глупира. Всеки ден овакви ги има, брат. Се милиарда видеа, не е то едно. Гледай. Ментални институции, не е ово дека афроамериканец. Ментални институции, то трябва да се отнесе да се онаде. То е другата му го надела мозък. Гледай го шо, брат. Ово е загрозување на... Гледай. Ай, спадни, бе, брат. Спадни. Ей, удри го. Спадни, скапе му главата, брат. Спадни, брат, нема така един да... Гледай. Не, тая забръзова, може да се удари от другия, брат. Загрозова го, собрекява го загрозова, брат. Гледай, брат. Гледай гнасата, брат. Да спаднеш да му скапеш главата, брат. Гледай го, брат. В Америка, дека $31 више стигнава, $36 стигнава на час от Тексас. Гледай го, шо прави, брат. Я да идам, мен ме затворят дома. Гледай го, гледай. Гледай го. Абе, защо ни един не се погоди да му спадне воен, некой да му скапе главата. Да ебаме гнасата, брат, не може да го гледам мавицо мен, брат. Гледай го, бай, другия. Гледай го, брат. Гледай го, брат. На полицаец напаяш, бе, брат. Ама, вай полицаец е крив. Брат, има право, може да вземе да го утепи. Утепи го, ама не знам кой стейт беше. Зависи, че кой стейт беше. Не пишу го кой стейт е. Брат, може да го утепи. Войнапът на службено лице. Може да го утепа, брат, няма в Македония. Може да го утепа, ама плаше се еве да не го утре него затвора дека е прекомерна сила. Пази, напагя го полицаец го напагя, брат. Полицаец, защото всеки ден ризикува живот. Ки ми рече него, що не живееш в Америка. Какво ги живееш? Овай напагя полицаец, гледа това место да го брави на она снимъка, за после да тужат нещо, брат. Напагя службено лице, защото всеки ден се го ризикува живот. Леле, пушинг, мама пушинг. Затова некои да не се чуете полицайци, ще ги викат лоши, звада и не може да се занимава веке, брат. Не да ги брат. 200, брат. 200 луги на патищата, брат. Що не знаят английски, ви човече. Ала му на... Я, брат, кажав. Бай, ой, Трамп, братче, секо чест. Почнува полека да функционира държавата. Почнува да па индийци, гледаш. Почнува да функционира държавата. Ама я нямам толкова време, другар, аз съм 40 години, я нямам време 10 години да чекам държавата да си изчистя да се оправя. И аз сакам Македония да се оправя, да си изчистим. Не съм американец, ама тука един да дойде, гръчва фара. Един да дойде друг после Трамп, па истата приказка. Ово е дека, ово Франция къде. Ово Франция. Исто, брат. Ама нигде с нив не можеш да се разбереш, брат. Алалте. И една глава трябваше му забодеш, брат. Все они нещо проблеми имат, все он нещо не се разберени, брат. Абе, плесне му един шамар. Глуп си го оставя. Не, трябва да научат полицията, не да се тепа шамари боксови, брат. Трябва да научат полицията зафат, брат. Зафат направи со електричниот, да не го носиш на душа. Електричен пиштол го рокни и тоа е, брат. Брат, ово е насекада, значи више минат ги сите граници, брат. Шо, брат? Ово е много яко. Ово е надвор от криптосектора, али, брат, мислам дека волците се по-паметни от повеќето логично да купуват крипто. Да идеш, да извадеш мрежата, за да дойдеш до, кажи го, до храната, що е ставена, за овие да ловат, брат. Нема това волко е страшна работа. Страшна интелигенция. Ово е страшно видео. Artificial intelligence is propelling America's military into a new era. We are moving from human operators to human overseers fast. The shift from soldiers to machines is already underway. Autonomous helicopters, swarming drones, and recon aircraft are here now. Fighter-less jets and autonomous bombers are on the way.
To win the AI war, we must train our next generation, for it's America's students who will lead the Marine Corps in the future. Lejeune High School demonstrated today artificial intelligence. Не ми се преведува. И брат, зашо е фана така тука некој грч? Здрави се на мај стол, еј. Гледај, брат, че у Парис, кој ми пише некој. Брат, шо ти на теја бягаш, плашиш мајка ми, татко им у Парис е супер. Брат, не ме заебаве. У Парис било супер. У Парис било супер. Бро. Дека е тука француска култура, оне што се прифанали. Guys, this is Paris in 2025. They're lying about the numbers. They're lying about the numbers. They are not telling us the truth. They are not disclosing the census. What's going on here? They're selling vegetables. The vegetable markets, fruits. Don't worry. I'm worried. И тие зашо плаќаат данок што имат продавници, ко можеш на улицата да продаваш. Гадна. Со бактерии, со Франција, бегајте од таму, брат. Бегајте. Гледај го, бе. Гледај го, бе, што прави. Sir? Гледај го. Excuse me? Гледај го. Гледај го, брат. Гледа си филмчиња у токав трейлер, брат. Абе, бех. Нема полиција доволно, брат. Трамп треба да роботи ли ќе ставиш, треба многу голема полиција, брат. Страшна работа. Да, технологијата е напред, ама шо за кој? Чувајте се за војската, брат. А оме за биткоин нема ли ништо да му моторам? Ова е јако. И тука завршуваме. Ке има ли bull market? И јас сам ова тука. Другари, нема. Еј, чекај. Ово не видов вчера. Гледа за Star Atlas, брат. Едва чекам синглплеер мисии. Едва чекам синглплеер мисии, брат, да играам. Ќе биде интересно. Ово е една од војните бази. Јас сум овие устор. Ќе биде интересно. Ќе има трки. Ово со Путин. Чекай да не ми блокират да ме гледам нели вака. Не, ова го право од сега за сега, ама ќе биде интересно. Ама ме ништо нема за ово денеска што ден сме, ово од вчера. Нема, другари, тоа е. Коментирав што е така најинтересно. 640 милиони ликвидни 24 hours, тоа мислам дека го имав. Нема, другари, секој ден видео, ама нема. Czech Central Bank government confirmed it has no plans to sell its Bitcoin for at least 3 years. Машала. Нема, другари, тоа е. Денеска стварно многу слава, брат. Че Елон Маск што брмда. So, inflation is going to happen no matter what. If you increase the money supply, колку повише премта, Америка го јала курац, извинени. There's not some magical cure for getting rid of inflation, except to increase the productivity, the output of goods and services. So, if you say like what is money? You've got these sort of it's basically numbers in a database that sum up to some total. Then you've got the output of goods and services of the economy, and
as long as the ratio of money to ratio of goods and services stays, if that stays constant, you have no inflation. If you add more money, if you add money to the system faster than you increase goods and services, then you have inflation. So all of these COVID sort of stimulus bills were not paid for. They were just. Гасам, братче, дека тоа веќе го знаеме, ова исто нема, гледаш, нема шо, нема, тоа е. Ово пали почна да паја. И утепа се манипулирајќи, брат. Не, тука некој трейда багимити. Другари, трупајте за Stacking Rewards да живееме на село, брат, и тоа е. И чекай да видам тука колко е достигнало ово. Кој ден ми е веќе 10, 11, 12, 13 ден. 213 или немам време да играам, утре треба да играам. Денеска беше сончев ден. Немаше денеска нешто интересни видеа. Ајде сега обяснете го. 764 во 353, 351. Не може да го разберам тај концепт. Гасам, другари, и тоа е. Да не речете, не го обрекам внимание. Да не мислите дека сум кренал на работа. Пролистав шо имаше, тоа е. Чекаме bull market и да направиме кеш за да имаме за село проекти. Да се надевам дека Стар Атлас шо побрзо ќе развијат, да може да се пукаме и да се тркаме, да дават шо повеќе токени, че да имаме, тоа е некоја будало продава на многу ефтино. Горевото е доста паднало, ту горевото е паднало многу. Многу заради драмата. Брат, сега не може да си го продава моето горево. Ке чекам. Але ово е рекордно до сега, никош го не е видено на оваа сума да падне толку многу. Немам сега кеш да вземам да го изкупувам. Ама немам кеш. Атласо го заклучив. Фактички го заклучив Атласо тука. Колко има? 1,5 милиона съм заклучил Атлас. Да видим колко ми даде за Stacking Rewards. Полис не съм заклучил много, ти сакав да го флипнам, да го изигравам на 0.16, на 0.33, на 0.66, само гледа биткоин. Биткоин со тие крашови го држе сите коини и токени ги држе доле, па и Стар Атлас, така да тоа е, другари. Чао!